Да, секој дете во светот заслужува и треба да добие бакнеж за добра ноќ. Почнувајќи 1954 година, Генералното собрание на Обединетите нации го означи 20 ноември како светски ден на детето. Кажав и во најавата ќе повторам уште еднаш, не само денеска, туку буквално секој ден треба да биде ден на детето. Гледаме прилог во продолжение и веднаш потоа се враќаме во студиото со разговор токму на оваа тема. Децата се нашето најголемо богатство. Нивниот здрав развој и благосостојба зависи само од нас. Почитувањето на личноста на детето, неговите права и интереси е целта на светскиот ден посветен токму на нив. На 14 декември 1954 година, Генералното собрание на Обединетите нации препорача дека сите земји треба да воведат годишен настан познат како универзален детски ден, со цел да се поттикне братството и разбирањето помеѓу децата во целиот свет, како и унапредувањето на нивната благосостојба. На 20 ноември 1959 година беше усвоена Декларацијата за правата на детето. А од тогаш, секоја година овој ден не подсетува дека децата како ранлива категорија, но сосема рамноправни членови на општеството, имаат потреба од посебна грижа од возрастните, но и права кои секој треба да ги почитува. 30 години подоцна, во 1989 година, беше подпишена и Конвенцијата за правата на децата. Правото на живот, обстанок и развој, правото на недискриминација, почитувањето на најдобриот интерес на детето и уважувањето на мислењето на детето, се темелните права на кои се заснова Конвенцијата, која пак беше и своевидна основа по која се донесени повеќе декларации, кои се занимаваат со конкретни права на детето. Но и покрај значајните меѓународни документи, сведоци сме на се почести случаи кога токму најмладите се жртви на низа облици на насилства, вооружени судири и експлоатација во разни облици. 1993 година и нашата земја ја ратификуваше Конвенцијата за правата на детето и со тоа се обврза да направи напори за успешно спроведување на обврските од истата. Во 2002 година Македонија стана потписник и на Конвенцијата за забрана и елиминација на најлошите видови на детски труд, донесена од Меѓународната организација на трудот. За комплетна заштита на децата и нивната личност, неопходна е координирана соработка помеѓу граѓанските организации и институциите на државите. Конвенцијата за правата на детето е еден вид рамка за минималните стандарди кои треба да ги почитува секоја држава. Децата како индивидуи се немокни сами да ги остварат и се борат за своите права. Токму затоа, неопходна е безрезервната помош и поддршка од возрастните. Наша задача е на најмладите да им обезбедиме безгрижно детство. Само тоа е добра основа за создавање на здрави генерации. На оваа тема ќе ги вклучиме и телефоните 3-222-261 со префикс 02 за оние кои што ќе се вклучат од внатрешноста на Македонија. А на истата разговараме со Јана Зенковска од првата детска амбасада за деца во светот. Мегаш, Јана, добро утро и добро ни дојде. Добро утро и добро ве најдов. Овие два дена, вчера и денеска, одбележуваме два значени датуми. Вчера, 19 ноември, светот, а со тоа и Македонија, го одбележа светскиот ден за преневенција од насилство врз децата. Оваа година акцентот го ставивте на детската проституција, препродавањето и детската порнографија. И сега за тоа колку е сериозен овој проблем говорат и податоците статистички. Точно, колку е сериозен овој проблем говорат и светските статистички податоци, од кои што секоја година 150 милиони девојчиња и 73 милиони момчиња се жртви на сексуална злоупотреба, најчесто некој близок, родител, роднина или близок пријател. Сексуалната злоупотреба и во нашата земја, за жал, не е непознат проблем, бројките не се вакви, меѓутоа имаме зголемување или подигање на јавната свест во кој што се пријавуваат ваквите случаи. Оваа година имавме дојава за можност дека дете кое што не е наполнило 14 години се јавува сомнеш дека сексуално злоставувало дете кое што не е наполнило
5 години и двете деца се во родбинска врска. Конкретниот случај не е пријавен кај нас како случај за сумна за сексуална злоупотреба, туку за нешто друго. И низ разговорот е напоменат и овој проблем кој што се јавил, за кој што се разговарало. За нас како прва детска амбасада ми јаше алармантно, затоа што ова не е прв случај. Имавме неколку случаи во изминатите години каде што се пријавуваше ваков тип на сексуална злоупотреба, каде што децата што се сторители на ваквото дело, предпоставуваме дека веќе и се жртви на некаква форма на сексуална злоупотреба и самото тоа говори за сериозноста на сексуалната злоупотреба како една од најтешките форми на злоупотреба на децата, која што остава длабоки последици во нивната личност. Превентивното делување е најефикасната форма за заштита од било која форма на насилство, особено од сексуалната злоупотреба на децата. Во Република Македонија, за жал, зголема е бројот на родосквернавење и педофилија, меѓутоа уште повеќе загрижува фактот што децата ретко се одлучуваат да го пријават насилството, најмногу затоа што насилниците, односно извршителите на насилството, се нивни блиски роднини пријатели. Точно, децата не го пријавуваат. Сексуалната злоупотреба не ја пријавуваат децата. Ја пријавуваат родителите, роднините и така натаму. Децата најчесто се плашат, променуваат изјави, имаат чувство на вина, дека тие се виновни, ја предизвикале самата таа ситуација, се манипулира со детското чувство на љубов, прифаќање и сигурност. Овие луѓе кои што се болни, педофилите и другите кои што сексуално злоставуваат, многу добро искористуваат детската љубопитност, безгрижност, желба да дознаат некои работи, на таков начин го манипулираат и со едно најубавите чувства. Тоа е чувството на љубов и на прифаќање. Меѓутоа, јас во овој момент сакам само да апелирам дека до родителите, до наставниците, до сите оние кои што ќе приметат дека може би станува збор за сексуална злоупотреба на дете, тоа да не го промолчуваат. Ова не е табу кое што треба да остане затворено во семејството, затоа што со самото промолчување стануваат, особено родителите, стануваат учесници. Треба да се пријави до соодветните државни институции, до полицијата, до центрите за социјална работа, каде што има посебни надлежни лица кои што се остручени и способени да работат со овие деца и на таков начин можат да ги заштитат децата, макар и да сгрешат. Колку е важно конечно да се сфати дека превенцијата е всушност и најефикасниот облик на борба против сексуалната злоупотреба. Многу е важно. Без превенција нема, знаете од кога ќе се случи, делото добро е ние да реагираме. Добро е да имаме, прво немаме центри каде што треба да се ресоциализираат овие деца и да се работи. Значи, неопходно е тоа да се отвори, да се работи посебно со овие деца, посебно со насилникот, посебно со семејството, особено ако сторителот е од семејството. Меѓутоа, наставниците, родителите треба да се информираат за кои се знаците за сексуална злоупотреба, дали детето попушта успех во училиште, дали има чисторинарни инфекции, дали кажува зборови вулгарни кои што не се соодветни за неговата возраст и така натаму, со цел да можат соодветно да ги информираат децата. Ние на нашите работилници за правата на децата, од самите деца кои што се мали и се на одредена возраст, дознаваме некои информации кои што учеле за сексуална злоупотреба или сексуална едукација која што не е соодветна за нивната возраст. Значи, сексуалното образование е необходно, меѓутоа тоа треба да биде на еден многу друг начин презентирано. Што е со другите форми на насилство? Ту и во овие случаи има загрешувачки факти и бројки. Меѓу 133 и 275 милиони деца се жртви на насилство. Семено насилство. Семеното насилство е фрапантно. Тоа што се случува и во светски размери, тоа се случува и Република Македонија. Минатата година од 587 деца потенцијални жртви, 106 беа потенцијални жртви на насилство во семејствата. Имавме неколку случаи каде што родители до смрт си го претипаа своето дете. И ова се на вистина загрижувачки податоци. Се уште ке нас владе
па гледаме дека во светски рамки дека ќотекот е начин на дисциплинирање и воспитување на децата, меѓутоа дека сега насилството од кое зборевме за физичко насилство се зголеми јавната свест, луѓето пријавуваат, можеби се кријат пред јавноста, во домашни услови не знаеме што прават за децата, меѓутоа ја би ставила акцент на психолошкото насилство на кое што се изложени децата од своите родители. Веќе добиваме на друга форма на насилство која што е пострашна затоа што децата не го препознаваат. Тие ни смеат ни зрадост ги кажуваат вулгарните зборови кои што и навреди кои што ги добиваат од своите родители и со тоа не е знак дека си го прифаќаат, веруваат во тоа кое што го кажуваат, а психолошкото насилство исто така е проблематично, исто така предизвикува промени во личноста на детето и во неговиот понатамошен живот како што предизвикува и физичкото насилство, само што е тешко да го докажеме и да го препознаеме. Така, што е потребно за да се превенира насилството на подолготрајносно? Значи, потребно да се изготват посебни програми, кои што ќе разработуваат ненасилно разрешување на конфликти, мировното образование да влезе во образовните програми. Потребно е да се информираат родителите и наставниците за тоа каде треба да пријават доколку има насилство, како треба да се реагира со децата кои што се жртви на насилство, вработените во центрите за социјална работа повторно, треба со својот стручен тим да работат со децата, меѓутоа и да ги посетуваат евентуалните дисхармонични семејства кои што се пројавило насилство и целокупната јавност треба да знае дека за насилството не треба да молчат. Доколку не сакаат да пријават во првата детска амбасада Меѓеш, не го знаат бројот 0800-1-22-22. Тука се државните институции, тие се надлежни, имаат стручни тимови, можат да работат со тие деца. Премолчувањето и гледањето на децата на улица кои што питачат исто е форма на насилство, за кое што ние секојдневно ги гледаме и премолчуваме. Значи тоа мора да се пријави. Зинговска денеска е 20 ноември, светски ден на детето. Сега мене прашањето ми е кога конечно светот еднаш ќе научи дека секој ден треба да ден на детето, а не само еден ден во година. Јас за жал мислам дека секој ден точно треба да е ден на детето. Ние работиме 365 дена во насока на превенција на насилство и други организации во светски рамки работат во превенција на насилство на детето, меѓутоа е многу тешко кога се работи со ваква проблематика, да се зголемува јавната свест и да се гледаат резултатите од тоа што се работи. Меѓутоа, овие денови се добри, кои што ги користиме како мотив за да ги поттикнеме и да ги подсетиме. И јавност, и институциите, граѓанскиот сектор и самите ние да се подсетиме која е нашата одговорност кон децата и дека сите ние имаме одговорност и должни сме да превенираме и да ги заштитиме децата. Каже самата, Меѓеш е активна во текот на целата година, 365 дена во годината, 24 часа на ден. Што е со активностите овие два дена, еве на што бевте концентрирани, што е другото? Активностите, другите активности кои што се ги спроведуваме, значи се стануваат континуирана работа на ИСС телефонот за деца и млади, дневниот центар за деца кои што не се вклучени во редовен образовен процес, потоа мировното образование со своите работилници и работа во средното училиште се продолжува и обидување за правење стратегии за вклучување на мировното образование во предучилишното воспитание, тие не се насоките да речам краткорочно сега во овој период. Јана, на крајот од овој разговор ќе те замолам ти да ја кажеш пораката до сите гледачи. Така, значи, мојата порака до сите гледачи, пред се до родителите и до децата, е да не се плашат дека и во нашата држава постои систем кој што може да ги заштити, меѓутоа може би не се доволно информирани. Доколку сакаат слободно да се јават на ИСС телефонот за деца и млади 0800-1-22-22, да не премолчуваат, затоа што секој премолчување е одобрување. Јана, те благодарам за одвоеното време и за разговорот. Верувам дека има нови начин преку гостувањата успеваме да подигнеме свеста. Кај луѓето ќе се видиме дефинитивно повторно. Благодарам. Благодарам уште еднаш.